Риков, радосни, срикни, весели, бидејќи имаме навистина прекрасни битолчани овде во студиото на Утринска на Тилма. Чај има ли нече рок сакако мало? Види, без че, да. Без че. Мене, знам дека имаат едно отворено АЕ. Имаш, да. Многу карактеристично, имаш колишка на работ на факултет, што ми викаше Елена. Викаме, не си Елена, Елена си. Добро да е Елена. Така да, никога не можеш, никога не можеш тоа Елена да го каже однака како што треба. Како и да е... Сакаш вовете, јас и ти дадаме. Во чисто срце, јас љубував таја кај. Се ја одбра таа. Ајде, следната ќе ја запееме заедно. Николче и Благоче во студиото на Утринска на Тилма. Прекрасни луѓе, може ли камера да ги... Може камера, кадар ни треба цело се на мој тандем. Хелло, ајде, вака ги се направиме со да пукне. Добро утро. Дали патувавте од Битола или бевте веќе во Скопје? Не, од Битола. Сука сте си, добро. Јас си завршив работа со градинки, со школи, со сите. Со се што треба, но има телефонски вчера додека се слушавме ми текна на тоа викам, ама добро, веројатно си направил добра агенда. Да, да. 10 минути порано за да стигнеме секаде кај што треба. Прво, драго ми е што го примивме повикот дека имаме нова песна од Етносфера. Да. Приказната која што некако ја започнавме со вас сутринското шоу, па сега и да сакате, не можете да мрднете од нас. Велоцираме веднаш кога имаме сакаме. Меѓутоа, бидејќи првпат се гледаме по летово, како помина летово за Етносфера? Иако знам дека имавте прилика и малку да се одморите, меѓутоа доста работно знам. Па малку имавме прилика, многу малку за одмор, ама ако така беше периодот, работно, главно, нели покрај тешко лето да се одмара. Така. Ама и убаво е. Знаеме да си ја наместиме професијата така и за релаксација малку. Така да летниот период е за музичарите идеален период. За многу дружба, за многу позитивна енергија. Work and pleasure. Да. Па шта, мора така да се комбинира и така некако принципот ни е дали се свири, дали се снима. Обавезно пред снимање, после снимање, за време на снимање, преш дружби, разговори и така некако... Кога, всушност, генерално постои Етносфера? Етносфера од минатата година. Од минатата година беше. Ја почнавме прикасната Етносфера, нели тоа е надоградба на групата Фонтана, всушност, со плюс некои наши членови, другари, колеги кои сме соработници многу време. И како што кажав и минатиот пат, една отворена формација, каде што на секоја нумера ќе имаме некој гостин. Копнеш беше првиот сингл? Копнеш беше првиот сингл, Етно Вија Байро беше вториот, кој ни помина. Фантастично помина. И паразинските стани си наши рок сокак. Наши рок сокак. Алена. Третиот се вика Дафина. Гост, специјален гостин ни е Дамјан Печиновски и Джамбо Агушев. Да, и Джамбо Агушев ни е. Добро, Джамбо некако ни е веќе наш. Веќе ги е, да. Тоа е тоа, семејството на Етносфера. Го снимавме пак во Битола, во Порта Джес. Имам чувство дека преку спотовите сакате да ги доловите вистинските убавини на Македонија и знаменитости. Тоа многу вие што го правите преку барем сите овие. Па да, досега да. Првиот беше на Козјак сниман убавините на тој дел или вториот како што кажавме. Па меѓу другото, да, и идејата е и тоа. Не заслужува добра нумера да нема добар видеоспот, сериозно. Лошо е ако за една нумера само се пушти. Сега, генерално, како што ни е кај на ситуацијата, само ако ја пуштиме по радио или на интернет, тоа како аудио, не може да помине толку забележително. Исто како со видеозапис. Вака со видеозапис е, барем подкрепа. Да е некој, не знам каков видеозапис, високо буџетен или како, меѓутоа да е... Да се одбележи. Да се одбележи и секојаш гледаме да таа позитивна енергија на музиката, да го представиме тоа и преку нас физички, нели, на видеоспотути. И гледаме да се позитивни видеоспотовите, да нема некоја, не знам каква филозофија или некој глуме, него, онака, позитивни која ќе го изгледаш во еден здив во тие 5 минути да уживаш и на музиката и на видеото. Етносот е дефинитивно специфичен и како, ајде, како да го наречам, како жанр и како начин на поставување на емоциите и слично. Колку етносот е тоа што реално сте го сакале пред да почнете да го работите ова? Дали на вистина натлиело тоа во вас или сметате дека етносот е нешто што може ке не извади од оној шаблон на поп, рок, музика и слично? Никој ќе каже и ретрограден поп,
Ние како индивидуалци тоа не е основа за на нашиот музички развој, затоа што сме растеле во семејство каде што таа традиционална музика силно влијание има. Ние сме можеби единствениот тандем, да речем, со Николче, кој што имаме на семејна традиција која што датира преку 40 години. Мојот татко и татко му на Николче. Ова приказна многу добро познава. 40 и кусур години се заедно како инструменталисти во една група која што се уште постои, која што има издадено 15-16 албуми, која што на ниво на она на бившата голема држава значеше нешто во тие издавачки кути. Тоа се со почит и внимание се следело тоа. Ние по природен пат настанавме вака како тандем да речам и синовите. Да, да. Го продолжувате векот на музиката и творештвото на Мицески Трајковски. Да, да, да. Да, баш така. Тоа е една семејна традиција која што е многу значајна во нашата традиционална музика. Знаете да се соберете на некој настан и да се направите едно домашно гезме, а вака колективно. Сигурно, колективно, да. Од друга страна ние знаеме многу често да дискутираме за музиката, имаме доста малку и почетно противставени ставови. Кој би рекола колку добро компонирана сета таа нешто? Не, јас и тој. Јас и тој спрема другата страна. Повозрастните знаат да не признаваат одредени работи, намерно или ненамерно, нормално. Го прифаќаат ли начелно ова што го работи? Сака ли не ќе го прифатат затоа што е добро што го работиме ова, така да. Не, во шала на страна, да. Нивната основа и те како ни е добра и позитивна во сме научиле многу за она што значи да, за она што значи македонска музика, кој што ни е основа за се она што го работиме како свежина, како модернизација за ова. Основно за да модернизираш нешто треба да го познаваш основното. Така да не можеме да модернизираме ние, аматерски не може да се. Така, а основата не ја познаваш во срце или не ја доживуваш или не си ја живеел. Тоа е една многу важна работа, затоа што се ако не познаваш основата на било која работа и ти се трудиш да модернизираш, тоа е вештачки и сигурно тука се забележува тоа. Так. Би се забележало. Апсолутно. Етносфера функционира ли некаде низ Македонија во смисол со свирки, со настапи, со нешто слично? Да. Генерално како основата на составот ние што си сме, тоа си функционира. А како етносфера, планот е да го завршиме албумот. Крајот на годината мислам дека нема да се стигне, ама да кажеме со февруари, март. И да го одбележиме тоа со големи концерти во Битола и Скопје. Тоа ни е идејата. Маски, и да ги собереме сите овие гости. Тоа ќе бидат. Откако ќе го направиме тоа, откако ќе се заокружиме или со проект, со концерт, после тоа идејата е од в година всушност тоа да се го представуваме на секаде како концерт. Да, и како концепт да се понуди на македонската публика. Да, и тука и надвор, затоа што ние ќе имаме гости и од надвор. Мислам дека надвор одлично ќе помине овој тип. Да, имаме веќе интерес. Уште сега има со овие три нумери. Има интерес. Да, имаме многу знаете како не знам дали за жал дали за стрека, ама 80% кои шернуваат и кои лайкнуваат и кои коментираат се од надвор, 20% слободно можам да кажам се од Македонија. Очигледно дека поминува тоа. Односно да живи и здрави, меѓутоа многу често сме сведоци дека не знам зашто така да се плува веројатно по македонското. Не за плување, меѓутоа јас сум бил и сведок на утро го кажавме со Елена, некогаш на собствени пориви, некогаш честни исклучат се, меѓутоа поскромни сме. Меѓутоа треба да се даде аплауз, Николче, ако ние како нација и луѓе не си го дадеме... Мислиш од джибот да ќе дадеш, ако случајно да дадеш некој убав комплемент. Али во секој случај прифатено од надвор. И тоа е идејата да се свири овој материјал што повеќе има. Македонско девојче, единицата и двојката помина повеќе од фантастично, нема да не забораваме дека Македонско девојче два имаше концерти во низа 5 и 1 голем 6, па да збориме во македонска опера и балет во Борис Трајковски. Па после тоа во Борис Трајковски. А може 10 да бидат тоа, гарантирам. Да, може 10 да бидат. Ама не само тоа, него и Каролина Глас како издржа толку време. Не, можевме целата екипа. Само првиот концерт ни беше проблематичен. Проблематичен во наводници. Да речеме да си ги споиме енергиите. Можевме да издржиме ни 15 концерти без никога. Не збориме, тоа се големи. Тоа беше енергија невидена, таква енергија нема до никога.
после четврти пет. После четврти. Ја тоа сакам да кажам. Се навикна веќе. Буквално се навикна. Пушти глас. Неко заврши шестиот концерт. Утре нема да свириме сега, не. Дури навика стана, готово заврши, ни веше жал ни веше што нема да. Кој знае колку е чест и возбудата кога знаете дека вашите луѓе барат билет повеќе за да слушнат музиката која што ја создадовте тук музеја за ова наша дива. Сега тие работи обично вака кој како ќе ги доживееш, не можеш да ги со зборови тешко да се. Не може да се опише во секој случај. Мене ми е многу голема мотивација тоа. Значи интересот и задоволството на публиката, тоа што ќе го чуеш, што ќе направи, мене ми е голема мотивација за следен проект и понатаму да се направи нешто. А да не забравам дека се уште сте свежи и млади со идеите, поминаа само 3 години може би од... Да, па 3 години. 2014. Добро, се најавува и се крчка нешто ново кое што не смееме да го откриеме. Ама ке дојдете за тоа да го најавиме, може? И да знаете што ни откриеме, меѓутоа ве ние како вистински професионалци во овој случај нема да откриеме, меѓутоа за многу така е договорот. Така е договорот. Дали може сега да отсвириме нешто, па ќе се продолжиме со разговорот. Ако успеете, може. Јас сум пеење, сум слаб. Благо че може малце подобар од мене. Може што пеење не сте Каролина или не сме Каролина, меѓутоа затоа сте творците кои што ги создаде овие дела кои што става. Ја пееме две златни лири на дали ќе се оправдаме, дали ќе ве оправдаме вие, односно дали ние ќе се оправдаме. Не, не се секира. Обично вака наутро немаме некој обичај за свирење за таква работа, меѓутоа драги ни сте многу. И за ова. Част име кафе во бифе. Ова немаше никаква шанса да ве одбиеме. Така да. Благодариме многу, не знаете која чест е ова за и за гледачите, инаку прв пат инеше свирам вака во емисија. Сериозно? Не, после да знаете. Значи вака. Ова ќе свири на емисија, па сега наша да знаете. Дека секогаш кога ќе дојдат и пансира во студиото, ќе мора да се... Да има вака пешта. Чекай се, а он еднаш дојдува доволно е? Еленче? Ама не да снимаш, не ќе пееме. Ај, ќе пееме в следната, мора да имам да доловиме лайф. Добра, чекай. Чекай. Не зафркавај да оправдавте. На концерт кој одлично повторуваме овие песни од тоа. Ќе дојдеме? Вие да ги пеете. Леле, може. Кажувајте на Каролина, гости. Гест стар ќе ви дојдеме на некој пробит. Каролина. Само да отпи. Рано станува, така да следи
телевизија доста, така да ќутете си, ќе решиме работата во ред. Казина, ќе ни дадеш шанса? Не, компонираме, зашто да нема да изненадиме тоа. Не, ние првите две рефрени со се рефрен, првите две строфи со се рефрен и после Каролина. После Каролина. Не, вие сте супер тандем, интерактивно, убаво пеете, супер се, позитивна енергија. Сварто, е! Одлично, браво. Пред се, само мора да ве прашам нешто. Тешко е да се излеја од овие чеда, меѓутоа, која беше прва создадена песна за Македонско девојче 2? Кој да ми запее или? Дале, каква песна е? Сеја само да оставам микрофонот. Веројатно. Не. Прва песна, како најава, ја пуштивме Чалгиска. Чалгиска, таа беше и прва создадена песна? Чалгиска беше, да. Сега се сеќавам. Тоа ме интересира. Која беше првата создадена песна? Чека вака, дури да го погодам, ќе го погодам. Нема да се. Ќе го погодам. Е, те успешно. Прва песна што ја создадов во албумот, приказката почна од... Прво те видов, се заљубив како обработка, а после Вези. Една од најдинамичните. Вези, па Сон беше трета. Па сакам да не те сакам, па Чалгиска и така натаму. И ова последна. Девете ги имав завршено, значи во студио, скоро и имавме отпеено сите тие работи, и сакал, ај 9, ај 10, ај ке видам уште една песна. И морам да ја поздравам сопругата моја, ми вика, а ти со хармоника не направи ни една песна. Мукам се, не мора со хармоника. Па направи види размисли. И така испадна идејата со Львовида со хармониката и главно хармониката. И која ја пуштив, го добив текстот. Текстот прво јас вака викам се, ова со бабава, не знам како ќе помине. Ја дадов на Каролина, вика, добро, убаво е, супер. И се сеќавам, ја пуштивме во Авалон и Данијел. Аха, за да се одобри темата целосно. Или ќе биде најдобра, или најлоша песна, ми вика. Да, нема средина. Сериозно, би се скептичен? Нема. За некоја од темите? Не, како се сними после тоа, знаевме дека е убава песна, дека е супер. Ама и покрај тоа, ние стававме, јас и Каролина Борем, на четврто, петто место. Од сите оние добрите. Некако еден од најдобрите хитови. Ама ја ти испадна едно... Најслушано. Имам чувство, кога го слушам Македонско девојче 2, дека... Знам дека е многу работено на мастеринг, на аранжмани, се, меѓутоа имам чувство дека толку сте усовршени веќе како цел ансамбл со Каролина заедно, да кога влегувате во студио од прва ги имате такторите. Многу е битно тоа, многу е битно енергиите кои ќе се справите, колку време сме визијата тука на истиот правец. Многу е битно за да се развие духовно богат материјал. Кој знае какви се пробите кај вас? Мислам дека революција. Ти ни дојте ќе видите. Дојдеме, да знаете, и ни дури ќе ви отпееме, гледате Мирак за пеење. Мирак за пеење. Не една песна само. Не една. Вака ви може концерт да изтара. Концерт може да изтара. Чекорица за вака може да изтара. Правиме ново. Една сфера, дабл доуз. Така. Бидејќи немаме многу време, 9 часот стана, треба да го пуштиме и видеозаписот. Само да се вратиме повторно на најновиот видеозапис. Рековме дека се снимаше во Битола. Да. Нешто да издвоите во однос на снимањето што ви беше онака посебно интересно или целата енергија и се беше супер? Како позитивна енергија. Во секој случај, повторно снимавме со нашите пријатели кои ни го работеа Етно Вија Байро, Веста продукција од Битола, наши блиски пријатели и соработници, позитивни, смислено, се беше од почеток, на почеток нормално. Дојдовме сите позитивни. Дамјан, го поздравувам, огромен професионалец, музичар, другар, човек, сите тие работи. Джамбо исто така. И останатите членови. Има една посебна енергија. Одлични сте, се гледа дека функционирате супер. Тоа не може да се излажа. Тоа е доживување, на секоја средба наша, не мора и со музика да е поврзана, е многу содржински богата. Има многу изненадувања. Сакаме да бидеме со вас, ние многу повеќе. Ние малку времето, за жал, мора да привршуваме. Ви благодарам многу.
многу што ве чудиме. Благодарам за време, место и за следен пат. Да, ама ако кажеме се, се. Ама може ли да одвоиме барем еден сат? Барем еден сат. Два да одвоиме, не е ни. Сериозно. Не, навистина малку не е муа. Вие сте многу пријатни, така да многу. Вие уште повеќе да знаете. Немаме проблем. Од 8 до 9. Бидејќи овие инструменти од 8 до 9. Добро. Инструментите чекаат за следната номера. Ке чекаме сериозно октомври месец кога ќе ги најавуваме новитети. Така е. Ама јас сега си правам простор пред емисијата. Не, добро. Не, од 8 до 9 за време на емисија. Сериозно ви кажуваме, дека следен пат нека биде половина час па и микс од неколку теми. Готово. Има про договоре. Да, Дафина ја слушаме. Благодарам и за вашата мина. Фала ви, Мунци, стварно. Се гледаме во октомври, за секогаш која ние давате. Благодарам. Исто. Ја слушаме и уживаме. We'll be right back.